Нешто повеќе од 300.000 евра е долгот на граѓаните кон Општина Штип по основ данок на имот. Рокот за плаќање е поминат, поради тоа на должниците им се пресметува казнена камата, а претстои и присилна наплата. Во моментот долгот на граѓаните за данок на имот за 2025 година е околу 18 милиони денари и ги повикуваме граѓаните да го платат својот долг, бидејќи општината по закон мора да пресметува за истиот камати, а во иднина мора да направи присилна наплата за оние кои што не го платиле својот долг. Даночната обврска досега ја исполниле 70% од граѓаните и 64% од правните лица. Дали овој процент е вообичаен или оваа година има отстапување? Секоја година даночните обврзници се подисциплинирани и секоја година процентот ни се зголемува, така да оваа година планираме да ја завршиме со околу 75%, што ќе биде најголем процент во последните десетина години. Даночното одделение на Општина Штип е едно од најажурираните во државата со наплата од 71%, што е меѓу трите најдобри резултати во државата. Но Каров вели дека нивна задача е да се наплати секој денар. Одделението за даноци, односно за администрирање на приходи, во последните години се труди да ја наплати секој долг, односно секое даночно решение, со што би можеле да се реализираат проектите за граѓаните. Освен споменатите 19,5 милиони денари неплатени за оваа година, штипјани на општината и должат уште 400.000 евра од претходните години, од кои општината и не помислува да се откаже, а со овие пари се градат улици, се решаваат комунални и инфраструктурни проблеми, или едноставно овие пари од граѓаните се повторно за граѓаните.